ако ги земеме годините наназад, статистиките покажуваат дека годишно околу 15 моторџи ги губат животите и споредбено со оние што го губат животот од сообраќајни незгоди во другите возила се околу 150. Меѓутоа, ако се спореди дека во Македонија циркулираат негде 550.000 возила, наспроти нив има максимум околу 10.000 моторџи, испаѓа дека бројката е 5 пати повисока и поголема кај ова категорија на учесници во сообраќајот и затоа ние често сакаме да кажеме, инсистираме дека се работи за една ранлива категорија и иако представуваме малцинство во сообраќајот, би требало да имаме подобрување во делот и на законската регулатива, во делот на казните, како и во посветување на поголемо внимание во делот на едукацијата. Најчеста причина, според истражувањата, е дека вообичаено возачите на другите возила во 70% случаи кажуваат дека не го виделе возачот. Значи, постои верување дека тоа е некој психолошки феномен, каде што возачот и кога ќе погледне на ретровизорот или кога е во функција во сообраќајот, не обрнува внимание на мотоциклистите. Е, сега тој феномен ја би го дополнил и како резултат на неедукацијата во процесот на обуката на возачите, не примена правилна на постапките кои што треба да ги прават во сообраќајот. Меѓутоа и оној момент дека претежно ние моторџиите 4 месеци не се толку присутни во сообраќајот, така да нема навика кај другите возачи да внимаваат на нив. И сега кога почнува сезоната, еве сега еден драстичен пример како подкрепа на тоа моје тврдење дека забораваат на нашето постоење. Значи тие секој пат кога гледаат тој психолошки момент и во ретровизори кога се вртат очекуваат да се заштитат и да видат или друго возило, автомобил или камион или некој друго, додека моторите како помали во габарит се помалку приметливи. Дали можем да констатирамо од ова што го кажавте дека во 70% од случаите виновни се возачите на автомобили како удел во сообраќајната несреќа? Тој процент е поголем ако ги земеме статистичките бројки. Бидејќи постои едно верување дека, не знам, и сега се спомна големите брзини, наспроти тие тврдења, фактите, односно анализите и истражувањата кажуваат нешто друго, најчесто страдаат моторџиите во урбаните средини, на крстосниците, токму заради непочитување на правилата на... Во интерес на времето, се надам дека го погледнавме заедно прилогот. Околу час и половина беше нашата екипа на терен и од оние инсерти, суров материјал снимен што го видов пред да влезам во студиото, значи 70-80% од моторџиите што веќе ни се снимени со камера имаат направено прекршок за сат и половина во централно градско подрачје. И вие тоа го видовте, значи сакам да погледнеме реалната слика. Се вози без кацига. Често моторите знаат оние сигнали и семафори да ги заобиколат преку пешачки премина, значи да бидат на рамниште некои со пешаците, а не како рамноправен учесник во сообраќај кој исто така е обврзан да ги почитува нели законите. Видовме точно доста од ова што го прикажавте се одредени аномалии кај. Сакам да речам дека материјалот е нормално монтиран, но јас го видов автентично сат и половина на терен констатирани бројни неправилности. Да, меѓутоа зборуваме овие прекрсочи што ги прават. Еве, на пример што ги видовме луѓето што возат без кацига, кацигата е лична заштита за себе. Значи моторот и кога ќе предизвика несреќа, било каква со автомобил, последиците се секогаш по моторџијата. Значи ризикот на непочитување на сообраќајните правила е секогаш многу поголем кај моторџиите отколку кај автомобилите. Ако земеме дека процентот на смртни или тешки повреди кај автомобилистите е од вкупно сообраќајни несреќи 20%, а кај моторџиите 80%, ќе можеме да го почувствуваме оној момент. Значи, со овие прекрсочи што ги прават, кои што никако не смее да кажеме дека не треба се санкционирани казнети, бидејќи постои законска регулатива, свесно моторџиите се стават во собствен ризик.
Јас кажувам за совесен моторџија. Еве јас ќе ви кажам бидејќи веќе повеќе од месец дена константно го возам моторот и превоз го сум во градот Скопје, по 2-3 пати ми се случува да несовесни возачи ме стават во непријатна ситуација. Меѓутоа затоа јас ја прилагодувам брзината на минимална за да можам согласно да го избегнам. Да, се движите во градот, особено булеварите Партизански, одеве Партизанска популарно што се ја велиме и аеродром. Велите дека возачот на мотор најмногу си ја довидува прашање својата безбедност. Дали знаете највече што се случува и какви брзини се возат на тие булевари, каде што малолетни деца, стотици деца сега веќе се на улица, изложени на пешачки премин, по улиците, по булеварите, во шпиц на време, кога се шета, ние сме сведоци на оние силни звуци, силни брзини. Тоа сакам да го прашам дека се довидува во прашање безбедноста на околината, не е само... Апсолутно, за осуда сите тие мотоциклисти кои што или моторџи како да ги кажеме кои што еве видовте ги дозијавата на баже кои што ја кажа ние кои што навистина се сметаме за такви кои што си ги почитуваме тие моторџиски правила и заради нас самите и заради никој не ги поддржува нив. Тоа е тоа се мал процент на луѓе, меѓутоа нивната бука што ја стварат и нивното однесување на булеварите остава печаток дека тоа го прават малтене сите. Значи, ние сме против тоа и ние еве повикуваме нека надлежните органи максимално нека се заложат да ги санкционират и мене ми е непријатно кога го гледам тоа и јас не се чувствувам безбедно. Сепак и ние сите сме и фамилијарни луѓе, имаме деца и роднини и сметаме дека не се сите на мотор за да бидат вака или онака третирани. Значи, и онаму каде што моторџиите евидентно ја загрозуваат безбедноста со своето односе, дури и ке во повторам она што кажавте, дури и мирот на граѓаните со преголемото турирање или пукање на моторите што ние популарно го викаме, значи го прават на места каде во урбани средини каде што тоа навистина создава револт. Дури и возачите кои што ја имаат таа перцепција во услови кога сме во собраќајот некој пат како појаки гледаат да ти попречат во нешто. На крајот од овој краток разговор, но се надевам доволен малку еве да се крене свеста, почна сезона вас овие црни статистики. Македонски моторџија на некој европски пат и македонски моторџија на македонски патиште исто се однесувате? Јас пошто ја имам прошетано цела Европа и со екипата моја која патуваме, апсолутно водиме грижа да бидеме онакви какви што сме секаде и да ги почитуваме правилата. Не се однесуваме можеби секаде исто во делот каде што различно е регулирано тоа во собраќајната. Зборувам за правилата и санкциите кои меѓутоа, верувате дека овие луѓе кои што вие ги гледате и ги слушате, тие никогаш не излегле, дури можеби ни од Скопје, можеби не излегле надвор од државата и токму затоа нивното однесување тако, дури и моторите кои што ги возат сепак се тие повеќе можеби за на стаза отколку за на улица. Затоа има некои експерти кои што се залагаат некаде и за укинување дури оди до таму да се забрани учество на моторџи и возење мотори во урбани средини, особено на оние брзинските и тие да се во посебни да го тоа прават на посебни стази и така натаму. И нели до оние кај што сметаат дека треба да им се дозволи да возат онака како во делот на собствената заштита зборам, да им се дозволи да возат така да имаме и нешто измеѓу, меѓутоа за тоа да го елаборирам ќе треба малку повеќе. Затоа ја ве поканив на кратко интервју и на крај само кратко. За следната недела по овие случувања најавен е протест. Да. Каква порака ќе се прати и до кого ќе биде адресирана? Овој пат алармантната бројка од 8 загинати за толку кратко време моторџи на порталот кој што е motori.com се поведе на иницијатива од оние кои што го посетуваат да се направи еден протест, да се каже дека сме присутни, да се каже дека не ги поддржуваме оние кои што го прекршуваат законот во делот на сообраќајот, дека ние апелираме да внимаваат повеќе на нашето присуство, да обрнат повеќе внимание на нас, се со цел да се намалат понатамошните случувања и несреќи. Значи, тоа ќе се случи во четврток, во 18 часот колку ше, поддржано е и од Мотофедерацијата на Македонија и од практично и клубовите и индивидуални моторџи. А не институционална поддршка, на крајот од разговорот уште еднаш да споменам, рековте 15, просечно во Македонија, жртви на собраќајни несреќи се 15 моторџи,
а годинава само да подсетиме за нецели 4 месеци имаме 8 жртви. Се надеваме дека овој тренд некаде тука ќе е запре. Да, за жал, иако добиваме све по-софистицирани возила, можеби по имаме пристап до повеќе информации и едукација, бројките се и во несреќи и во жртви се поразителни и од година на година се во пораст, за жал. Да се надеваме дека трендот некаде тука ќе запре, нема да одиме над оној просек, можеби помалку што го имаме. Да. Јовановски, ви благодарам за учеството во овој дневник. Ви благодарам на поканата.